Во хотелот иднината на Европа денеска се одржа новата рунда преговори за името меѓу министрите за надворешни работи на Македонија и Грција. Никола Димитров и Никос Кодзија заедно со посредникот на Обединетите нации Метју Нимиц. По петчасовната средба, Нимиц рече дека средбата води во позитивен правец и дека се очекува продолжение на истата на 17-ти овој месец во Софија, која ќе се сретнат премиерите на двете земји Заев и Ципрас. Very serious, hard-working, intense in a few times. We had some positive work done, and we're going to two ministers. We'll be briefing their prime ministers in preparation for a meeting of the two prime ministers in Sofia. Next week, the 17th of the month. So that's basically the message I have here. Неофицијално се зборува дека двајцата шефови на дипломатии разговарале за временската рамка за спроведување на договорот, за кој се вели дека е во завршна фаза. Според грчките медиуми, македонската страна бара спроведување на овој договор да биде постепено во времетрајање од две години. Грчката страна бара имплементирањето да заврши за една година. Инаку вчера министерот за надворешни работи на Македонија Димитров рече: факт е дека сме во најделикатната и последната фаза, факт е дека има многу прашања за кои што има разбирање. Тоа разбирање е врзано со крај. Значи, тоа што е договорено не е договорено ако не е договорено се. И факт е дека утрешниот ден е многу важен. Неколку дена е пред самитот во Софија и наша должност е да најдеме што е можно поблиску едно решение, што е можно повеќе ќе ги покрива потребите на двете страни, за да им овозможиме на премиерите прво да се сретнат и после тоа да си подадат рака. Ама мора да понудиме некакви опции, таа ни е задачата утре. Вчера премиерот Зоран Заев изјави дека е среќен за постигнатиот напредок во преговорите, ништо што не беше постигнато 27 години, и додаде дека се очекува да има решение пред одлуката на Европскиот Совет за добивање покана на Македонија за влез во Европската Унија, а со решавањето на спорот за името автоматски Македонија ќе добие покана и за НАТО, рече Заев. Ќе бидам комплетно среќен ако се реши проблемот, а при тоа се сочува достоинството и идентитетот на македонскиот народ и македонската држава. Тоа ми е многу важно, знаеќи во предвид што добиваме. Добиваме перспектива, добиваме иднина, добиваме имотен лист, ќе се опишеме во катастер Република Македонија, ќе добиеме НАТО, Европска Унија, ќе добијат сите граѓани повеќе пари, економска стабилност, и тоа е важно. Шефот на македонската дипломатија Димитров според агендата треба да се сретне со екс-премиерот на Грција Јоргос Папандреу. Ова информација ја потврди и самиот Папандреу по вчерашната средба со грчкиот премиер Алексис Ципрас. Средбата на двајцата шефови на дипломатиите и предходи на средбата што ќе се одржи на 17 мај во Софија помеѓу премиерите на Македонија и Грција Заев и Ципрас.